Искористувајќи го денешното сончево време, бегалците во транзитниот центар Винојуг на македонско-грчката граница собираа сили за продолжување на својот пат кон Западна Европа. Сакам да одам во Германија и таму да останам. Во Авганистан од ден на ден ситуацијата е се понебезбедна. Ние не сме срекни таму, загрозена е нашата екзистенција и во некои провинции има самоубиствени напади, а мојот брат беше убиен во таков напад. Околу 500 бегалци до попладнево минаа низ транзитниот центар. Десетина беа спречени поради фалсификувани документи, информираа службите за безбедност. Тие рекоа дека на грчката страна на границата има од 1000 до 2000 економски мигранти на кои не им е дозволен влез, бидејќи се пропуштаат само бегалците од војните жаришта од Сирија, Ирак и Авганистан. Денеска Народниот правообранител на Македонија Иџет Мемети, заедно со Народната правообранителка на Австрија Гертруде Бринек и представникот на Канцеларијата на Високиот комесаријат за бегалци на Обединетите нации во Скопје Мохамед Ариф ја го посетија транзитниот центар за да видат какви се условите. Мемети констатираше дека се уште нема хумани услови и третман на бегалците и мигрантите во Република Македонија. Тој додаде дека е слаба координацијата меѓу институциите, а на кризата и треба мултидисциплинарен пристап. Однос на општите услови, кажав дека не се на ниво. Посакувам што побрзо да се организира кампот на начин како што доликува и сите што влегуваат во Република Македонија би имале добар услови за хуман престој и хумано постапување. За жал, јас видов на почетокот дека групите влегуваат и покрај тоа што се добива впечаток дека организирано, многу неорганизирано. Тој додаде дека на границата биле прекршени човекови права. Имало бегалци и мигранти кои изразиле желба да добијат азил, но биле вратени без процедура. Тој посочи дека лош третман добивале лицата со посебни потреби и децата, дека во шаторите нема греење, а регистрацијата на бегалците и мигрантите е на многу ниско ниво за разлика од сите соседи. Тој истакна дека постои проблем со превозот. Народната правообранителка на Австрија Гертруде Бринек изјави дека најголемиот предизвик во центарот ќе бидат подготовките за зимата. Треба да се постават подобри шатори, требаат подобри услови, да се подобри процесирањето на овие лица и воопшто да се понудат услови кои што повеќе одговараат на почитувањето на човековите права. Представникот на Канцеларијата на Високиот комесаријат за бегалци на Обединетите нации во Скопје Мохамед Ариф рече дека се уште постојат предизвици во областа на човековите права, особено со луѓето кои не припаѓаат на групата на бегалците.